Енормното загадување на воздухот во Македонија не е автохтоно, туку е дело на странски служби. Низ организиран шверцерски канал од северниот сосед, во нашата држава се пренесуваат најразлични типови на чад, дим и големи количества на PM10 честички. За среќа, оваа појава е навреме осуетена и тие многу бргу се издувани низ медиумскиот вентилатор. Со ова само се потврдуваат информациите дека СДСМ има ангажирано скапи продавачи на магла од Србија. Освен тоа што е спречен обидот за продавање магла на политичкиот пазар, се дисквалификува и проветрува и персоналната историја на кандидатите. Па еден од нив всушност не би можел да учествува на изборите, затоа што и не е македонски државјанин. Јас тврдам децидно дека Заев, а не е македонец по порекло, дојден е од Грција, и тоа како влашко семејство кое било грчки настроено со грчката патриаршија, пратено во Македонија за шпионажа. Откако е утврден лажниот идентитет, нормално е дека треба тотално да се демаскира тој лик кој не заслужува да учествува не само на вистински избори, туку ниту на избори за мистер, бидејќи со неговиот изглед ја наградува прекрасната слика за состојбата во која се наоѓа државата. Во Република Македонија има само едно грдо лице. Тоа е лицето Зоран Заев. Тој своето грдо лице го покажа доцна синоќа. Оваа слободна интерпретација на вкусовите која се презентира е само уште еден начин да се скрие големата приказна за земјата, ставена во една огромна машина во која граѓаните, на која програма и да свртат, имаат можност да бидат сведоци на тоа како се суши. Сушарата има абсорбер не само према југ, туку и бочно, на тој начин значи ова е сушара каде што не мора тој што ја употребува да ја врти носто према сонцето, таа ќе се абсорбира и од исток и од запад и од југ. Таа машина за сушење ги абсорбира сите можни синдикати од исток и од запад. Сите пензионери од север и од југ, невладините владини кои наместо тогаш кога треба, проценката за својот потпис ја даваат ако бидат извадени од контекст. За навистина да биде контекстиран нивниот акт. Бевме присутни на еден историски скандалозен чин, антидемократски чин, антисиндикален чин. Може би затоа единствената реална оценка на состојбите треба да се бара од оние кои што најдиректно се соочени со државата и незините инструменти. Уништија се живо, се целата природа е уништија. Ни сенки оставија што се вика, нема една кукавица дека да кука веќе. И на крајот, тоа се тие адути со кои се става точка на се. Толку, тонч. Тонч не значи крај на партијата, ако се знае дека некој во рацете држи повеќе карти од тие што се во игра.